Проектот Регионални политики ќе се спроведува во Североисточниот регион и Полошкиот регион. Тргнувајќи од фактот дека е многу ниска свеста, а и исто така и организациите на лицата со хендикеп не ги познаваат доволно своите права и обврски, согласно член 29 од Конвенцијата за права на лицата со хендикеп, со оваа акција ќе придонесеме кон подигнување на јавната свест, пробивајќи ги оние стереотипи, како на менталитетот во јавноста во Крива Паланка, Североисточниот регион, Полошкиот, така и подигнување на јавната свест до локалните чинители, со тоа што би ги вклучиле и организациите на лицата со хендикеп како дел од креирањето на политиките на локално ниво, како на локално ниво, така и на регионално ниво, вклучувајќи ги и во политичкиот и секојдневниот живот, при носењето одлуки.